Добар ден, прво издание на дневникот на ТВМ. Негрижата кон чинарот продолжува. Локалната тврди дека е немок на предминистерството за животна средина кој скоро една година не презема ништо да го заштити стеблото. Во ресорното министерство има смена во координативниот тим задолжен за охридскиот чинар. Институциите продолжуваат со крај на негрижа кон охридскиот чинар. Гранката која се преполови во декември 2012 година и сведок за крајно дволичниот однос на институциите кон заштитениот споменик на животната средина. Никој не презеде грижа да се санира дрвото или да се предложи што ќе се преземе понатака. Од локалната самоуправа тврда дека до Министерството за животна средина и просторно планирање се обраќале повеќе пати за да се произнесат за заштитата на чинарот. Од тогаш до сега, велам, десетици писма, извештаја информации до Министерството за животна средина. Тие испратија на 7. јануари 2012 година, значи пред две години, тим кој направи предводен од Димитар Ролевски, кој беше координатор на проектот за заштита на чинарот, велам, на 7. јануари 2012 година е направен увид. Значи, ние не можеме како локална самоуправа ништо да преземе. Портпаролот на локалната самоуправа Томе Джантовски кажува дека за заштита на охридскиот чинар и останатите два чинари во градот, локалната самоуправа испланирала околу 530 000 денари. Во последното писмо од 7. јули 2013 до ресорното министерство барале да се произнесат и да преземат соодветни мерки, да го продолжат или завршат проектот. По скоро една година од таму молк немаме никаков одговор, напоменува Джантовски. Тие доволно е да ни кажат, еве на Кисмет, да своји експерти, да ни кажат што треба да се прави, согласно законската процедура, согласно она што се налага во вакви случаи, она што ќе го каже компетентна стручна јавност, а ние, велам, ете, сме обезбедили дури и средства за оваа година за заштита на трите чинари. Димитар Ролевски, координаторот на проектот за заштита на чинарот за ТВМ, кажа дека заминува во пензија и не упати да се обратиме на раководителот на Одделението за заштита на природата Александар Настов. Не кажа што ќе се случува со чинарот, но затоа подсети дека поранешната локална самоуправа од 112 000 денари на име конзерваторски услуги е исплатила само сумата од 56 000 денари и дека во моментот се води судски спор. Од портпаролот на ресорното министерство Сашо Секулос добивме информација дека Настов е на службен пат во странство и за поконкретни информации ќе мора да почекаме по неговото враќање. На Охрид му е потребно определување на приоритетни туристички саеми, каде градот треба да се промовира и подобрување на презентацијата на туристичката понуда на градот на тие саеми. Ова е само еден од заклучоците кои биле донесени на денешната работна средба на градоначалникот Никола Бакрачевски со директорот на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот Кристијан Джамбазовски. Како да се продолжи туристичката сезона во градов, да се збогади понудата на содржини за туристите и поуспешно настапување на саемите за туризам, дел од темите на денешната работна средба на градоначалникот Никола Бакрачевски со првиот човек на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот Христијан Джамбазовски. Како што кажа Бакрачевски, на средбата биле изнесени заклучоци за понатамошната соработка на Агенцијата со Општина Охрид на полето на работата на секторот за туризмот, како и низа активности кои во иднина треба да се реализираат како плодна таа соработка. Ги договоривме начините на кои што градот Охрид ќе биде промовиран во идната стратегија на Агенцијата за промоција на туризмот во Република Македонија, во делот на представување на саемското представување, во делот на она што за нас представуваат приоритетни дестинации, каде што Охрид би требало да биде представен на саемите, зона како Охрид ќе биде представен на тие саеми. Понатека разговаравме околу можностите за организирање на еден настан на крајот од август, кој што ќе биде реализиран во соработка со Агенцијата и со УСЕИД Македонија за една, на некој начин, промоција на градот Охрид во заедничка соработка со Асоциацијата за активен туризам, Светската асоциација за активен туризам со седиште во Соединетите Американски држави и Шведска. Општина Охрид е еден од клучните партнери за соработка на полето на туризмот во земјава, нагласи директорот на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот.
Градоначалникот е многу амбициозен и отворен за соработка. Ние разговаравме на повеќе теми во од тоа како да се представиме надвор со заеднички, како маркетиншки да делуваме, до тоа како да расшириме сезоната и како да збогатиме туристичката понуда на општината Охрид, а воедно и тоа значи збогатување на понудата и на Македонија. Наидовме на вистина на добра соработка, на слух во однос на туризмот. Ние сме многу задоволни, комуникацијата е на високо ниво, ќе продолжим и натаму во реализација на проектите кои што добивме полна поддршка од Општина Охрид. Освен проектот за параглайдинг, имаме и бројни проекти кои што ќе ја збогатат понудата не само на Општина Охрид, како што кажав, на Република Македонија, па и ќе го зајакнат и регионалната и меѓународната соработка. Джамбазовски истакна и добрата соработка со УСАИД, бидејќи тие сериозно партиципирале во проектите на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот. Во таа насока тој го најави настанот кон крај на месец август годинава, на кој ќе присуствува значени туроператори во делот на активен и културен туризам, кој што во понудата, освен општината, го стават и регионот, па и националниот парк Галичица. Седмиот француски филмски фестивал во Македонија се сведува само на ревија на филмови. Организаторите ги скратуваат трошоците за негово одржување, но затоа од француската амбасада има најава за отварање на француски киноклуб во Охрид. Оздружењето Охридски филмски фестивал за љубителите на филмот најавуваат од идната година организирање на нов самостоен филмски фестивал од европски и светски кинематографии. Седмиот фестивал на француски филмови во Македонија се сведува само на ревија на филмови. Прикажувањето на најновите достигнувања од француската продукција ќе започне од 18 и ќе трае до 22 јуни. Со сегашната одлука фестивалот да се сведе на ревија се губи сјајот и значењето на овој фестивал, кој пред 7 години го имаше за Охријани, кога гостуваа околу 40 на звучни имиња од светот на француската кинематографија. Лани фестивалот се одржуваше 2 дена во Скопје и 2 во Охрид, а сега само еден ден во Охрид. На 19 јуни информира извршниот директор на филмскиот фестивал Зоран Велјановски Летра. Ги сведуваат трошоците на минимум, веќе е прерасна точно и тоа во ревија на филмови без жири, нели, ние имавме во жири доаени на филмската уметност, кои нормално некој мораше да ја платит, како Дарко Бајич, како Антонио Митричевски и така натака. Значи, мој впечаток е дека и по моите сознанија сега со новата политика на францускиот културен центар и амбасадата на Франција, дека тие фестивалот ќе си биде фестивал на француски филм во Македонија. Нашето одржување си останува Охридски филмски фестивал и дека фестивалот ќе биде во Охрид и во Скопје и ќе проложи така како ревија на филмови. Во селекција се десетина филмови кои ќе бидат прикажани во текот на 5 дена колку што ќе трае ревијата. Овој фестивал, кој до минатата година го носеше називот Охридски, за потоа да премине во македонски, од оваа година добива карактер само на филмска ревија. Планирано е пред Охријани да биде прикажен само еден филм и 2 документарци, информира извршниот директор на филмскиот фестивал Зоран Велјановски Литра. Веста дека се кратат средствата за одржување на францускиот филмски фестивал може би ке разочара многумина љубители на филмот, но од француската амбасада има утешна најава за отварање на француски киноклуб во Охрид. Во Охридското кино, односно во Охридскиот центар за култура Дивар Парличев, ќе се отвори француски киноклуб и секоја година во јуни месец ќе има ревија на француски филмови, како што имало повеќе градови низ Македонија. Од Сдруженијето Охридски филмски фестивал, чи председател е Летра, за љубителите на филмот најавуваат од идната година организирање на нов филмски фестивал во Охрид. Покрај француските ќе се гледаат остварувања од европски и светски кинематографии. Поддршка за еден ваков самостоен проект добиле од локалната самоуправа и од Министерството за култура, кажува Летра. Во организација на фестивалот Охрид е сака Лајонс клуб Лихнидост и медиумската заедница од Охрид, утре со почеток во 19 часот во големата сала на Општина Охрид ќе се одржи хуманитарен концерт. Настапуваат младите музички таленти Христијан Јовановски кларинет и Даниел Мојсовски виолина, влезницата е 100 денари, а делот собраните средства ќе бидат наменети за лекување на 11 годишното момче од Охрид, кој боледува од ретка болест, на кој му е потребна итна операција. Во Кина.
Модерниот начин на живење предизвикува најразлични видови зависници со кои секојдневно се соочуваме. Доктор Обрехт, експерт на полето на зависности од Соединетите Американски држави, веќе 30 години се занимава со оваа проблематика. Така ќе ги сподели своите искуства со сите оние кои имаат проблем со каква било зависност и ќе ги посоветува како да се излечат од истата. Дрога, алкохол, коцкање, зависност од секс, обседнатост со партнерот во врската, купување, пореметување во исхраната, зависност од одредена субстанца и многу други пороци секојдневно ги демнат луѓето. Модерниот начин на живење предизвикува најразлични видови зависности со кои секојдневно се соочуваме. Деновиве во Охрид престојува доктор Даун Обрехт, професор на Универзитетот во Колорадо, здравствено-научен центар САД и експерт на полето на зависности. Доктор Обрехт веќе 30 години се занимава со оваа проблематика и ќе ги сподели своите искуства како сите оние кои имаат проблем со било каква зависност да се излечат од истата. Со децении наназад утврден еден златен стандард кој се однесува на процесот на опоравување. Во Соединетите Американски држави постојат голем број центри за лекување во кои луѓето на кои им е потребна помош престојуваат од една недела до 6 месеци, а некои остануваат и многу подолго. Таму се справуваат со најголемиот проблем покрај чувството на болка, а тоа е чувството на празнина. Кога ќе излезат од центрите за рехабилитација, ослободени од дрогата и со намера да не користат повеќе дрога, сваќаме дека мора да бидат вклучени во еден малку подолг процес на заздравување. Или накратко кажано, процесот на опоравување има два важни моменти. Едниот е да се излезе од центрите за рехабилитација чист и трезен, а другиот да се остане чист и трезен во надворешниот свет. Од Црвен крст вела дека тие ја применуваат праксата за работа со зависници во група. Млади волонтери биле обучувани во Скопје на повеќе теми и области. Повеќе ние такви обучени кадри во иднина се надеваме дека ќе се овозможи или ќе имаме простор за да го работим истото понатаму. Групите за самопомош се формираат по желба, се независни и се повоља, велиме, на оние кои се дел од самата група. Една група може да има тројца, четворица, пет членови и може да се одржува по долг временски период, зависно каква е кохезијата на самата група. Во рамките на своите здравствено-превентивни активности, Црвен крст од Охрид и Македонската мисија за хуманост од Steamboat Springs САД ќе одржат едукативна работилница на тема справување со зависности. На ова работилница може да присуствуваат сите заинтересирани кои сакат на докторката Обрехт да и постават најразлични прашања од оваа област. Работилницата на тема справување со зависности која ќе ја води доктор Даун Обрехт ќе се одржи во просторите на Црвен крст Охрид вечерва со почеток во 19 часот. Следува избор на вестите кои ги пренесува светските новински агенции. Најмалку пет лица загинале, а 30 се повредени во песочната бура која го погоди иранскиот главен град Техеран. Новинските агенции јавуваат дека бурата беснела во градот со витер чија брзина достигнувала повеќе од 120 км на час. Невремето предизвикало прекин на снабдувањето со електрична енергија на околу 50.000 домакинства. Државната телевизија јави дека биле одложени меѓународните летови, а на автопатот јужно од Техеран се случил верижен судир во кој учествувале 20 возила. Властите бараат децата, возрасните оние со здравствени проблеми да не излегуваат од домовите. Бурата погодила и делови во централен Иран, но засега нема информации за некаква штета. Масовни демонстрации и немири избувнаа во Шпанија по изненадната одлука на кралот Хуан Карлос де Бурбон да абдицира во корист на својот син принцот Филипе. Неколку десетици илјади шпанци излегоа на улиците во повеќе од 60 градови во земјата со барање за референдум за иднината на монархијата. Бурбоните на избори беше еден од слоганите кои можеа да се прочитаат на плакатите кои ги носеа демонстрантите кои ги развиорија знамињата на Втората Шпанска република, прогласена во 1931 година. Демонстрациите се одговор на повиците на партиите и организациите од левиот политички спектар, кои се надеваат дека такви демонстрации ќе се одржат и во други шпански градови.
Руската влада денеска официјално го извести парламентарното собрание на Советот на Европа дека ја прекинува соработката и оти нема да учествува на летното заседание, соопшти шефот на Комитетот за меѓународни односи на Државната дума Алексеј Пушков. Со ова известување детално го покажавме ставот на Русија за Крим и украинската криза. Ја критикуваме одлуката на парламентарното собрание на Советот на Европа да ја оземе серија овластување на руската делегација, а укажавме и дека Русија не се откажува од диалогот, но дека не го признава јазикот на санкции, бидејќи тој ја прави соработката невозможна, рече Пушков. Парламентарното собрание на Советот на Европа во април усвои антируска резолуција поради припојувањето на Крим кон Русија. Американскиот председател Барак Обама во Варшава изјави дека определбата на Вашингтон за безбедноста на Полска и на другите сојузници во Централна и Источна Европа е клучна и за безбедноста на Соединетите држави. Со посетата на Варшава, Обама ја започна 4-дневната посета на Европа, при што ќе престојува и во Белгија и Франција. Во Варшава, Обама покрај денешните разговори со полскиот председател Бронислав Комуровски и премиерот Доналд Туст, ќе се состани со новиот председател на Украина Петро Порошенко. Потоа Обама ќе отпатува за Франција на одбележување на 70-годишнината од денот Д, односно од инвазијата врз Нормандија. Рускиот председател Владимир Путин исто така ќе присуствува на одбележувањето. Белата куќа соопшти дека Обама нема да одржи формална билатерална средба со Путин, иако се очекува двајцата лидери да имаат некаков контакт. Денеска во Сирија се одржуваат председателски избори на кои е известна победата на Башар Аласад, а кои критичарите на режимот ги отфрлија како фарса. Државната телевизија прикажа снимки како гласа Асад заедно со сопругата Асма. Ова се први избори во Сирија во последните речиси 50 години на кои на гласачкото ливче има повеќе од едно име. Досега Асад и неговиот татко Хафез ги обновуваа своите мандати на референдуми. Гласањето ќе се одржи само во областите кои се под контрола на армијата, а набљудувачите се од земјите сојузнички на режимот Северна Кореја, Иран и Русија. Соединетите Американски држави ги оценија овие избори како пародија на демократијата. Тука е крајот на првиот дневник. Останете со програмата на ТВМ. Пријатно!